Здраво, деца! Добро дојдовте на YouTube каналот на Литература.мк, каде што ги читаме најубавите и најинспиративните приказни за деца од целиот свет. Денешниот избор е оваа прекрасна книга наслугана како «Приказни за Добранок за бунтовни девојчиња 2». Станува збор за неверојатна книга која им покажува на девојчињата дека можат да бидат се што ќе посакаат. Па да почнам. Беатрикс Потер, писателка и илустраторка. Се живееше еднаш во Лондон едно девојче што обожаваше да слика животни. Беатрикс во текот на целата година нестрпливо го очекуваше летниот распуст, кога таа и брат ги заменуваа едноличните и сиви градски улици со дивите шкотски гори. Веднаш штом ке ги распакуваше куферите, Беатрикс си ги земаше боите и четките, ги облекуваше чизмите и одеше надвор. Седеше толку тивко што полските глувчиња трчкаа покрај неа, а зајачињата подскокнуваа и грицкаа трева околу неа. Вервериците беа толку навикнати на неа што се бркаа по гранките на незината глава. Кога беше доволно возрасна, Беатрикс го напушти градот и се пресели на село. Еден ден му прати писмо на еден незин млад пријател, момченце по име Ноел. Во писмото му напиша приказна за едно палаво зајаче, облечено во син костум, кој краде зеленчук од соседната градина и фармерот постојано го брка. Беатрикс го нарече Питер, по незиното милениче зајак. На Ноел многу му се допадна приказната и сакаше уште. Па Беатрикс продолжи да му пишува. А дури вклучи и три слики од Питер и неговите три братчиња и сестрички – Флопси, Мопси и Пувче. На крајот ја објави приказната во илустрирана книга. Милиони деца се влюбија во незините книги и незаборавни ликови, вклучувајќи ги Госпоѓа Ежица, Верверичката Лешниковска и двете лоши глувчиња Том Палчето и Хунка Мунка. Незината прва книга, приказна за зајачето Питер, стана една од најпопуларните детски книги на сите времиња. Еве што изјавила Беатрикс Потер. Има нешто прекрасно во пишувањето на првите зборови во една приказна. Никогаш не можете да знаете каде ќе ве одведат. Еве како изгледа илустрација од оваа позната авторка. Следната приказна е за Саманта Кристофорети, астронаут. Си беше еднаш една инженерка која вареше кафе во Вселената. Се викаше Саманта и исто така беше и астронаут. Саманта студираше машинско инженерство и аеронаутика. По дипломирањето се запиша на школа за летање и заврши како најдобра во генерацијата. Саманта стана воен пилот за италијанските воздухопловни сили, но сакаше да лета уште повисоко. Се пријави во Европската вселенска агенција за да се придружи на незината вселенска програма. Беа одбрани само 6 пилоти од повеќе од 8.000 апликанти. Саманта беше една од нив. Две години имаш исклучително тешки обуки. Во еден подводен воен кап за обука во Хјустон, Тексас, Саманта мораше да научи да монтира опрема на дното на базен 4 пати подлабок од обичен, да научи да плива во вселенски комбинезон и да се бори под вода. Мораше дури да научи и руски јазик. Откако усоврши се, беше спремна да замине. Во Меѓународната вселенска станица, капетан Кристофорети изврши на 200 експерименти за да проучи како човечкото тело реагира на подолги временски периоди поминати во нулта гравитација. Во иднината, предвиде таа, луѓето ќе живеат на повеќе планети, па затоа е важно да се знае што се случува со нашите тела во Вселената. За време на мисијата, Саманта исто така експериментираше со различни видови храна. Кој би сакал да живее на Марс, праша таа, ако може да јаде само храна во туба? Таа беше трета европејка што отпатувала во Вселената и прва личност што варала кафе тама. Еве што изјавила Кристофорети. Не заборавајте, ако морате да избирате помеѓу нешто лесно и нешто тешко, тешкото обично е многу позабавно. Доколку ви се допадна приказните, кликнете лайк и субскрајб, и ве подсетувам дека можете оваа книга и сите останати да ги најдете во книжарската мрежа на литература.мк или пак да ги порачате на нашата веб страница. Ви благодарам!